Згрижување на пензионерите самци е барањето кое произлезе на последно одржаното годишно отчетно собрание на Здружението на пензионери од Делчево, на кое од надлежните ќе се бара изнаоѓање нов простор за згрижување на таквите лица кои во Делчево ги има во прилично голем број. Во рамките на таа активност веќе е покрената иницијатива за изградба на старечки дом во Кочани, кој би бил регионален, но поради тоа што голем број на пензионери во нашата општина се сами, незгрижени, беше покрената иницијатива да се испитаат можностите заедно со Републичкото здружение на пензионери, заедно со локалната самоуправа, или да се адаптираат простори, или да се пренаменат некои простори со цел едно подостоинствено згрижување на пензионерите во последните старечките години. На годишното собрание најмногу внимание беше посветено на тековната организација на пензионерските спортски игри, на кои ќе учествуваат околу 400 пензионери спортисти од Истокот, а за кои подготовките започнаа од денес, а ќе се реализираат два пати неделно. Ќе учествуваат, по наша преценка, ќе има околу 400 спортисти. Источниот регион, здружењата од Кочани, Виница, Берово, Пешчево, Делчево, Македонска Каменица. Ние почнуваме интензивни припреми од вторникот, уште од 22.3., а иначе такмичењето ќе се одржи во 21 дисциплина. Мисла, 11 дисциплини, али кога мажи и жени, само нема такмичење, значи, на жени скок од место. Два пати неделно, значи, тоа нека биде информација и за по селата, мисла, и тука во целата општина, во вторник од 10 часот и сабота, мисла дека исто од 10 часот. Инаку во отчетната година пензионерите реализираа повеќе екскурзии до значајни културно-историски знаменитости во земјава и странство, а слична ваква програма е изготвена и за тековната 2016.